почитувани. Секој нов ден од владењето на градоначалникот Борчевчески ВМРО-ДПМН е на локално ниво е нов доказ за нивната неспособност. Прилепчани се непосредни сведоци на постојаното тонење на градот, на огромната нечистотија, на кратерите по улиците, на партизација на институциите каде во континуитет се вработуваат партиски функционери на ДПМН и нивни роднини и пријатели. За сето ова стои подписот на Борчевчески. И не само што прилепскиот градоначалник во досегашните 11 месеци не успеа со општински пари да реализира ниту едно предизборно ветување, туку неговото незнаење да ги реализира проектите за кои владата веќе одобри финансиски средства, предизвикува сериозна загриженост кај граѓаните на општина Прилеп. Впрочем, новиот директор на гимназијата Мирче Ацев Рубин Матески, инаку поставен од градоначалникот Борчевчески, деновиве реагираше дека заради неиздавање одобрение за градење од страна на Општина Прилеп се доведува во опасност реализација на проектот за изградба на канализациона мрежа, за кој Министерството за образование и наука веќе одобри 100.000 евра. Директорот Матески јавно рече дека нема објаснување зошто Општината и градоначалникот Јовчески не издаваат одобрение за градење, но истовремено предупреди дека доколку проектот не биде реализиран најкасно до 25 декември, Министерството ќе ги повлече одобрените средства. Доколку тоа се случи, единствениот виновник за пропаѓање на 100.000 евра за гимназијата ќе биде Борчевчески и неговата неспособност да ја раководи Општина Прилеп. Почитувани, во 4-те години Општинска власт на СДСМ, како никогаш порано во гимназијата Мирче Ацев беа инвестирани 1 милион евра, средства со кои од корен се смени ликот на Прилепската гимназија. Покрај целосната реконструкција на покривот, комплетното малтарење и молерисување на фасадата, промената на дограмата, уредување на подрумскиот простор со отварање на нови училници и санација на санитарните азли, гимназијата доби и нова котлара, лифт и тоалети за лицата со инвалидитет, како и комплетно обновен кабинет по информатика. Сето ова придонесе за значително подобрување на условите за изведување и следење на наставата, за што можат да потврдат наставниците и учениците во гимназијата. За жал, неспособноста на градоначалникот Јовчески навестува дисконтинуитет и во натамошните инвестиции во прилепските основни и средни училишта, но и во сите останати сфери на живење на нашите сограѓани. Благодарам.